ВМРО-ДПМНЕ спроведува скандалозна партизација и ухлебува партиски кадри со енормно високи месечни примања. За ова од СДСМ го потенцираат случајот со Анкица Трпковска, која власта ја избрала да биде член на комисијата на АЕК со месечни примања од 2700 евра. Брутална партизација на АЕК, која треба да биде независно тело и вдомува лица со лични и партиски релации со функционерите од актуелната власт. Трпковска, почитувани, сѐ уште се води како сопственичка на компанијата, што требаше да ја гради спорната катна гража, а избрана е во период кога се подготвува закон со кој би требало да се обештети нејзината компанија. На нејзината фирма, почитувани, адвокат ѝ беше Панче Тошковски. Дали ова не е конфликт на интерес сам по себе? Дали блиските релации на нејзиното најтесно семејство со Панче Тошковски се една од причините зошто е избрана Трпковска? Овде, почитувани, нема ништо независно.